Minnesota, заедно е много по-добре, поддържа народите от нашия регион в тяхното развитие. Сътрудничеството между България и Северна Македония датира много преди формализирането на трансграничното сътрудничество и програмата за програмния период 2021-2027. Интерекипа програмата за прекогранична соработка България-Северна Македония во програмскиот период 2021-2027 година се фокусира на три основни приоритета. Позелен пограничен регион, со кој имаме за цел да ја подобриме заштитата и зачувувањето на природата, биодиверзитетот и зелената инфраструктура, вклучително и во урбаните области, како и намалување на сите форми на загадување. Вториот приоритет е поповрзан прекогранничен регион, со кој ќе се приближиме до поповрзана Европа преку подобрување на мобилноста и ќе допринесеме за развој подобар достап до одржлива, отпорна на климата, интелигентна и безбедна интермодална трансевропска транспортна мрежа. Третиот приоритет е интегриран развој на прекуграничниот регион, преку кој ќе се стремиме за Европа поблиску до граѓаните со потикнување на интегрираниот социјален, економски и еколошки локален развој, културното и природното наследство, одржливиот туризам и безбедноста во неурбаните области. В резултат на финансирането од Европејскиот Сојуз постигнахме и ќе постигаме многу придобити знания, обновени образователни и културни институции, засилен капацитет за опазване на околната среда и устойчиво използване на общите природни ресурси, инвестиции в зелена инфраструктура, увеличаване на привлекателността и засилено сътрудничество в мрежа за устойчиво развитие на туризма. With this new Interreg program, the EU wants to improve the lives of citizens who live in the border region between Bulgaria and North Macedonia. People in this region share not only beautiful mountains and forests, rivers and valleys, but they also have common challenges and needs. The EU wants to support people from both sides of the border in coming together and working together to make their region greener and better connected and to address their common needs and challenges. Together is much better. Заедно е многу подобро.